Значи ученичката се вика Васка Ангелова од 602 одделение. Конкурсот беше објавен во списанието Наш свет и за моја среќа на конкурсот се јавија многу ученици од ова училиште и бев многу изненадена кога во недела, во сабота вечерта, ми се јавија од Бања Лука со известување дека наша ученичката Васка Ангелова всушност влегла во финале. Овој фестивал Дјечје царство Микрофин 2013 се одржува во Бања Лука секоја година и на него земаат учество Босна и Херцеговина, Србија, Црна Гора, Хрватска, Македонија и Словенија. Од 2500 песни, 1200 учесници значи во фестивалот, ученици од основни училишта, Васка е влезена меѓу 60 финалисти и директорот ми се јавуваше Слободан Стошич, ми се јавуваше во неделата и изјави многу сакаше да дојдеме, меѓутоа од оправдани причини ние сме сега овде, а фестивалот инаку се одржува во среда, денес, во 12 часот и се бира на тој фестивал принц и принцеза и се доделуваат и други награди. Меѓутоа со самото тоа што оваа песничка и Васка Ангелова влегла во финале, значи на сите финалисти им следува одредени дипломи и признања за учеството. А дали делот за менторство во однос на соработката и спремањето на текстот помага што беше на слободна тема и воедно како беше усогласувањето поединечно како еден тим што го работивте текстот да изберете на која тема ќе биде? Васка уште одамна се понуди, уште самиот почеток на мојата работа во ово училиште се го покажа својот талент. Ми донесе цела тетрадка со нејзини песнички и тетрадка во која има напишано еден вид сценарио за филм на англиски јазик. Девојчето навистина е талентирано. Јас ги разгледав и двете, и филмот, сценариото на англиски и творбите што и беа напишани и ми текна дека од тие творби можам да изберам некоја, нели, која ќе ја дотереме. Тоа е всушност и работата на менторот, значи да направи творбата уште поубава и да пуштиме на фестивалот Дјечје царство во Бања Лука. Ги избравме творбите за Струмица и нејзината песничка за Тоше Проевски како поактуелна тема и јас и дадов упатства дека едната песничка беше малку пократка, а претпоставував дека должината на песната може да игра улога во изборот на песна за финале и таа додаде самата нели уште еден стих, другата песничка граматички, содржински, стилски ја дотеравме, ја направивме уште поубава и еве успехот дојде. И многу сум среќна заради тоа. Темата уште во почетокот не беше дадена, но сепак мојата менторка, односно мојата библиотекарка од моите творби избра две песни, од кои едната беше за мојот роден град, за Струмица, додека другата беше за идолот на сите Тоше Проевски и додека темата не беше избрана и сепак имаше одредени правила дадени, а можеше да се пишува и на мајчин јазик. Една од темите на мојата творба беше за Тоше Проевски, исто така него го сметам за мој идол, додека Струмица, градот во кој живеам, исто така представува многу важен за мен. Вашата менторка ве пофрли за талентот што имате за пишување. Од кога ве пишувате и дали планирате во иднина да можеби да се посветите професионалната? Јас уште од мала почнав да пишувам творби, литературни и планирам да се посветам на пишување. Фантастично, бидејќи уште не бев само јас, уште од мојата школа, од библиотекарската секција беа избрани многу песни за да учествуваат на тој натпревар, но сепак мојата песна беше единствена и избрана од Струмица, на ниво од Струмица, а на ниво од Македонија мојата беше меѓу четирите кои влегува во финалето, односно финалистите, а од целиот натпревар имаше околу 1200 учесници, а имаше и 2500 Струмица, граду мој. Там долу во Македонија под царевите кули гнездо свил. На север и на југ, поубав од него, нема друг. Застани горе на врвот од царевите кули и погледот твој ќе лета на сите страни, со желба да го избере најубавиот крај од струмичкиот рај. Тука кога Господ минал и оставил дар, па рекол, од Струмица да нема поубава и кај најголеми цар. Сега оваа песна е посветена на Тоше Проевски во Милиони 1.
Во милиони солзи, солза, во милиони капки, капка, во милиони звезди, звезда, во милиони искри, светлина, во милиони, еден.